Особена чест ми е за читателите на Култура МК да ви го представам актуелниот директор на Македонската опера и балет, маестро Игор Дурловски. Добар ден, директоре, како сте? Добар ден, благодарам. Одлично, еве во пријатна атмосфера, кај вас во работните простори, малку нели прочетавме ни Македонската опера и балет, и можам да кажам со сигурност дека се гледа раздвиженоста. Еден куп проекти имате, како ги анализирате нештата после, чинам колку беше, 18 месеци, година и половина, отстапувањето на функцијата генерален директор на Македонската опера и балет. Ајде една кратка, да кажеме, ретроспектива да направиме на сето тоа што се случуваше во изминатите 18 месеци, вашите впечатоци за, предпоставам, по прв пат на некоја извршна функција, до сега само како уметник фигуриравте. Точно, да. Како што кажав, 18 месеци напорна работа, успеавме да Македонската опера и балет ја донесеме на ниво да имаме 180 настани годишно, да имаме по скоро секој месец нова премиера, дали оперска, дали балетска премиера, за прв пат после подолго време да имаме мюзикл на нашиот репертуар, да имаме представи кои што добро се продава, добро се поминат исто кај стручната критика. Верувам дека така и ќе продолжиме. Како што рековте, се атмосферата е работна, имаме припреми за мајски оперски вечери. Пред неполни две недели завршивме со премиера на Тајно моја мюзиклот, веднаш после тоа Бурнонвил балетска премиера, и ден после балетската премиера на Бурнонвил имавме час Марија Калас премиера на мала сцена. Тоа покажува дека комплетните ресурси на Македонската опера и балет се максимално искористени. Луѓето се задоволни затоа што верувам дека секој кој што работи во една институција би сакал и би бил посреќен да биде на сцена отколку да очекува некоја представа за 2 или за 3 месеци. Нормално имаме и колеги кои што можеби не се така често застапени на репертуарот, меѓутоа сум убеден дека и за нив ќе најдеме место под сонце. Забележав една статија, еден источок од Весник, токму кај вас на Facebook мислам, или не знам кај го видов. Изјава ваша стара некои си 7 или 8 години, мислам дека вашето прво дете која се роди, кој беше малечко, изјавата во Весник беше дека вие и вашата сопруга Ана Дурловска, дека сакате да се вратите децата да ви израснат во Македонија. Да, таа изјава е точно од пред 9 години. Така? 2009, значи 8 години. 2008. Нашиот прв син е роден 2008 година, нешто после неговото раѓање беше интервјуто. И чисто се присети сестра ми пред вчера ми испрати на Facebook, случајно си прави таа архива, за жал јас не правам моја однос на наша архива, таа правеше, собираше материјали од наши интервјуа, и во тоа интервју се присетив дека имав нагласено дека најголемата желба ни е да еден ден да се вратиме назад во Македонија, затоа што во тој период живеевме во Германија. Вие чинам 15 години сте номади, можам да кажам. 15 години, точно. Првите 5 години во Виена, последните 10 години во Германија, во неколку градови во Германија. И бев неверојатно среќен затоа што прочитав еден наслов, кој што од сегашна перспектива е многу симпатично да се гледа. Насловот, ако не се лажам, беше една од најголемите желби ни е да се, желба ни е да се вратиме во Македонија и децата да ни живеат, да ни растат во македонска средина. Тоа е нешто што може би сега е на некој начин актуелно со сегашната ситуација. Зборувам малку и за моите патриотски чувства уште пред 9 години, дека секој кој што заминал во странство, патриотските чувства му се поразвиени. Верувам дека секој, барем јас тргнувам од себе. Да. И е симпатично да се чита интервју за нешто што некогаш сте го кажали или сте го посакувале, а денеска веќе го имате, односно веќе 2 години живееме повторно во Македонија и сме покрај најблиските. Ме интересира, дали покрај визијата да вашите деца израснат и се создадат како личности, едно од размислувањата беше некаква желба и визија да се работи токму ова, значи да се придонесе од прва рака, дали со менаџирање, дали со посредување, дали со било какво подпомагање на развивање на нашата најзначајна, дефинитивно, институција во сферата на класичната музика
и балетеве, да кажем. Морам да признам дека до пред две години никош не ми доаѓало во предвид, нити ми паѓало на памет дека ќе раководам со најголемата културна институција во државата. Може би сум замислувал дека можам да помогнам со мои контакти во странство, па моите контакти да ги искористам да некои големи музички имиња од светот на операта дојдат кај нас, меѓутоа вакво нешто не ми паѓало на памет, посебно не во периодот кога зборувавме се за интервјуто пред 9 години, но сплетот на околности доведе до тоа да бидам на чело на оваа институција, се трудам максимално да институцијата Македонска опера и балет биде на заслуженото место, односно најзначајниот културен храм во државата. Се обидувам со моите контакти од странство, еве конкретно сега работиме на премиерата на мајски оперски вечери, тоа е операта Травијата, после неколку години поставуваме нова продукција, комплетно нова режија и сценографија на Верина Штојбер и Софија Шнајдер, имиња од оперскиот свет кои што се во моментов доста значени, режираат во најголемите театри и поставуваат продукции во најголемите театри во Германија, Швейцарија, Австрија. Посебно сум среќен затоа што прават продукција која што е невообичаена. Ја канам публиката во оваа прилика да на 9 и 11 мај проследат, кој ќе биде во можност секако, отварањето на мајските оперски вечери, повторам со операта Травијата. Во една кој инако руба. Ајде вака са, накратко, за овие 18 месеци, колку сте задоволни од сето тоа што го сработивте? Кој е потенцијалот за повеќе? Едно моје лично мнение, тоа ја што го слушам од музичкиот свет, но и публиката, дека сепак поглека, но сигурно ги раздрмуваме, да кажеме нештата, барем на Балканот, па за мене беше пријатно изненадување кога ќе слушнам дека, пример, Белграѓани, Софија, па и други ве соседи, малку дури ни завидуваат и вела дека сме дури на повисоко ниво од нив. Држи вода тоа? За Белград ќе се сложам со вас, за Софија морам да кажам дека оперската уметност во Бугарија е многу развиена. Има таму начело еден многу добар режисер кој што е директор на генерален директор на Софиската опера и предноста кај нифе што до сега имаат поставено Вагнер, а ние се уште не сме го поставиле тоа. Јас секако се трудам да имаме што поголем број на представи, јас спомнав дека имаме 180 настани, меѓутоа во тие 180 настани спаѓаат и концертите, гала концерти и рецитали. Верувам дека ќе имаме поголем број на оперски и балетски представи, затоа ни требаат два оркестри, ние моментално имаме еден оркестар, но со тоа што ангажираме хонорарни соработници за некои проекти, веќе на некој начин де факто имаме и втор оркестар кој што функционира кај нас. Тоа ни дава можност да имаме поголем број на продукција, поголем број на представи. Ако кажам дека сум задоволен од мојата работа, ќе знам дека сум погрешил затоа што верувам дека човек кој што седи на врвот на пирамидата на една институција треба секогаш да има нови барања, нови стремежи, нови проекти кои што ќе направат да таа институција оди напред. Јас сакам да нагласам дека меѓу другото на меѓународен план почнуваме поинаку да делуваме отколку досега. Ние досега сме знаеле да имаме по едно-две гостување годишно. Во главном канефме. Да, најчесто канефме. Сега имаме можност со неколку проекти да ја представуваме македонската култура и надвор. Прв таков проект е проектот Тајно мое, мюзиклот посветен на Тоше Проески. Работен според неговите песни, кои што ке нас добро помина, веќе 6 представи поминаа одлично. Имаме уште две представи закажено на 16 и 17 мај на мајските оперски вечери, но може би поинтересно е за публиката да споменам дека завршни преговори имаме со словенечка маркетичка агенција која што веќе закажа 4 датуми за наше гостување во Љубљана, Загреб, Белград и Сараево. Меѓутоа сме исто така во преговори за останати 26 градови во Западна Европа, Канада, Австралија и Америка. Јас секако уште еднаш тоа ќе го потврдам кога ќе го имаме потпишано договорот, меѓутоа преговорите се завршни, не верувам дека има било каква пречка за тоа и достојно ќе презентираме македонската култура не само надвор од границите на Македонија, односно Балканот, туку и пошироко, со комплетен македонски производ, затоа што Тајно мюзикло, Тајно мое е
музика, односно аранжманите се на македонски автори, Сони Петровски, Кокан Димушевски, режијата е на Тони Михайловски, либретото е на Огнен Неделковски. Сите протагонисти во самата продукција се македонци. Ние ќе понудиме еден комплетно македонски производ, кој што посебно заради тежината на музиката на Тоше ќе биде добро прифатен и надвор од Македонија. За крај, последно прашање. Како се справувате со критиката? Дали критиката кај нас се однесува пред се на тоа што е, да кажеме, израз на сцената, или се занимава со некои други работи? И дали има издржана критика? Дали прво има издржана критика, а дали таа која ја добивате како позитивен или негативен фидбек, дали предизвикува кај вас мотив нешто да исправите, да смените или... За мене генерално критиката е ирелевантна. Иако најверојатно тие луѓе кои што се занимаваат со тоа не им звучи баш убаво, меѓутоа генерално јас и како уметник претходно, секако дека сум бил во состојба да критики за мои представи или за представи на мои колеги да ги прочитам, меѓутоа не ги сваќам здраво за готово, затоа што најчесто се случува да имате во една продукција критика која што од различни медиуми, од различни весници и во странство и кај нас, би сакал да го генерализирам нештото, каде што еден критичар за дел од уметниците ги напише едно, друг ги напише друго. Со самото тоа паѓаат во вода нештата. Најчесто ние уметниците гледаме да се подприме на тоа што прочитаме позитивно за нас, и тоа мислам дека е некоректно, затоа гледам критиката да ја земам со резерва. Морам да признам, моите критики најчесто биле позитивни, затоа сум среќен, меѓутоа не можам да кажам дека сум најсреќен. Најсреќен сум кога ќе излезам пред публиката, ќе почувствам нивната енергија, аплаузот, наградата, која што е најзначајно нешто за еден уметник. Кај нас во последниве години и полдена имаме продукции. Еве ќе ги истакнам балетскиот спектакл Клеопатра. Морам да кажам дека за Травијата имам едно посебно убаво чувство, затоа што знам дека ќе биде проект за кој што долго ќе се зборува, и тајно моја секако ќе го издам како проект кој што помина многу убаво. Турандот, тоа беше мојата прва премиера. Овациите на публиката се нешто што за што ние постоиме.